Во дневникот на регионалната телевизија од 2 ќе гледате. Продолжува имплементацијата на проектот Лактив Туризам. 5 мај, ден на реката Дрим. Во Охрид ќе има низ активности за одбележување, но утре. Судскиот процес за убиството на Матиловски вратен во Сумница. СВР Охрид денеска го одбележа 7 мај, денот на македонската полиција. Обштинската организација Црвен крст од Охрид организира обштински надпревар по прва помош. Во Софија отворена изложбата Охридски филиграни од Мирјана Николовска. Денеска се одржа 19-тото изборно собрание на борците од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија. Од спортот, македонските ракометари подобри од Исланд. Кирил Лазаров го подготви новиот ракометен камп кој трета година поред ќе се одржи во Охрид. Ова се само дел од настаните кои ги подготвивме за денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Италијански туристи во посета на Охрид преку проектот Лактив. Одложено повторното судење за убиството на Матиловски. Над 300 деца на третиот камп Кире Лазаров 7. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Продолжува имплементацијата на европскиот партнерски проект Лактив Туризам со активности во Охрид. Една од најзначајните проектни активности на проектот пилот тест ќе се реализира во Охрид во периодот од 4 до 8 мај 2017 година. Во Охрид ќе престојува голема група на туристи, сениори од Италија, како и представници на европските партнери вклучени во реализација на проектот. Туристите од Италија ќе се запознаат со културното и природното наследство на Охрид, нашите традиции, култура, музика, традиционалната храна, разновинната туристичка понуда на Охрид, а се разбира ќе имаат можност да ги откријат убавините на Охрид и на Охридското езеро. Покрај организираниот престој и реализацијата на пилот тестот, во Охрид ќе се одржи состанок на проектните партнери, а исто така и дополнителни активности како додадена вредност на овој европски партнерски проект. Проектот Лактив Туризам е од Косме програмата на Европската Унија. Лактив Туризам представува европски партнерски проект од повеќе европски земји од Европската мрежа на езера. Главната цел на проектот е продолжување на туристичката сезона со целна група сениори. Со овој проект, Охрид се промовира во пошироки европски рамки на нови европски пазари и ќе се креираат конкретни туристички производи базирани на светското културно и светското природно наследство на Охрид, а притоа ќе се користат европски средства за нивна реализација. Утре ќе се одбележи денот на реката Дрим. Програмата ќе започне во 9 часот и 30 минути на градското пристаниште со еко караван кој ќе се упати кон селото Косел. Ќе бидат посетени и селата Вапила, Горно Лакочерај и Долно Лакочерај, при што ќе се одржат јавни средби со жители од селата и дискусија на тема добри земјоделски практики за зачувување на сливот на реката Дрим во добра еколошка состојба. На оваа тема, нашата колешка Наташа Смоковска-Јованова во студиото разговараше со националниот координатор на ГЕФ Дримскиот проект Дејан Пановски. Веќе четврта година поред се одбележува денот на реката Црн Дрим. Оваа традиција која што се негува 4 години и годинава ќе биде исто така спроведена, активностите ќе се одвиваат во текот на утрешниот ден. Повеќе околу тоа кои ќе бидат активностите, меѓутоа и какви се ефектите од изминативе години кога се одбележувал овој ден, разговараме со мојот соговорник Дејан Пановски, национален координатор на ГЕФ проектот. Добар ден, добро ни дојдовте во дневникот на О2 телевизија. На самиот почеток од разговорот да се концентрираме на она кои ќе бидат активностите кои што ќе се спроведат во текот на утрешниот ден. Добро, 5 мај е одреден со одлука на Dream Core групата, значи на сите земји кои што го споделуваат Дримскиот басен како ден на реката Дрим со цел да ја мобилизира јавноста околу заштитата и употребата и односно искористувањето на водените ресурси како на реката Дрим така и на оние што ги нарекуваме суббасени, езерата Охридско, Преспанско и Скадарско. И овој ден е избран затоа што ги симболизира петте држави кои што го делат Дримскиот басен, значи двете петки и петката месецот, денот и нормално бројот на државите.
Секогаш кога се спроведувал овој ден, односно кога што се прославувал, секогаш бил оптеретен од некакви околности кои што се во моментот, затоа што се работи за држави кои што нормално многу чести се политичките осцилации, политичките времења, така да и тука и оваа година исто така се обременети од случувања во сите, речиси држави кои што го делат Дримскиот басен, но тоа не значи дека активностите околу заштитата на природните ресурси треба да застанат или да патат поради тоа. И заради тоа, нормално, преку неколку невладени организации во регионот ќе се одвиваат овие активности. Прво, значи, денеска започна во Албанија и во Косово, на Белдрим активностите, утре ќе продолжат во Црна Гора и во Македонија. Така да ќе се добие еден склоп на активности кој ќе покаже значи заинтересираноста и сензибилизираноста на јавноста околу прашањата кои што се врзани за животната средина, заштитата, меѓутоа и прашањата кои што се врзани за економијата, односно енергетското искористување на потенцијалот и прашањата кои што се врзани за туристичкиот потенцијал. Така да еден офат на активности кој што сакавме да го видиме и секогаш на почетокот кога имаме вакви случувања и одредуваме вакви денови, тие не се баш многу препознаени во јавноста и во надлежните, меѓутоа како што оди времето се гледа важноста и на овие денови и на овие настани, како што го имавме и денот на Охридското езеро и го имаме се уште, така и овој ден. Така, целата, како што испоминавте, да се подигне нели јавната свест кај граѓаните за зачувување нели на водените ресурси и за зачувување на биодиверзитетот. Да. Еве четврта година поред веќе нели се организира, традицијата продолжува. Какво е искуството во однос на минативе години, докаде сме, да речеме, со на подигнување на нивото? Па, јас секогаш имам обичај да речам дека јавната свест ја подигнуваме од година во година, меѓутоа имаме проблем се уште со индивидуалната свест. Индивидуалната свест се решава со законска регулатива, закони, казнени одредби, прекршношни одредби за сите оние кои што прават нарушување на животната средина надвор од законот, утврдените законски норми. Значи, само така може да се заштити животната средина, односно да се преземат мерки. А она што е се главно, значи, во овој ГЕФ проект кој што го работиме, за кој што добивме поддршка од Обединетите нации, е дека прво сакаме да воспоставиме заеднички мониторинг, за да видиме што всушност имаме во басенот, да направиме една заедничка прекогранична, трансгранична, прекогранична, значи диагностичка анализа на сливот, значи да ја поставиме диагнозата и потоа да излеземе со стратешки акционен план кој што ќе го предложиме на државите. Државите ќе го преговараат нормално на политичко ниво и ќе донесат одлуки за приоритетите. Дали приоритетот ќе биде менеджмент планот на Охридското езеро кој што еве го подготвуваме како како рамка за изработка. Дали приоритетот ќе бидат раното предупредување од поплави во Дримскиот басен, нивото на водостојот. Дали приоритетите ќе бидат агрикултурата, односно земјоделието во било која од земјите. Дали приоритетот ќе биде енергетскиот потенцијал. Значи, еден комплексен процес и проект кој што го работиме. За сега имаме многу мониторинг резултати, за сега имаме многу тематски извештаи, врз основа на состојбата на биодиверзитетот, хидрологијата на басенот, загадувањето. Што покажувате ве дело тие резултати? Тие резултатите покажуваат прво дека многу малку е работено на овој простор и дека недостасуваат клучни стратешки документи кои што треба да се сработат и еве наша цел е со овој проект да ги сработи. Генералната состојба на басенот е стабилна, меѓутоа е зависна многу од енергетските потреби на државите кои што ги делат. И добро е што направивме, мислам, бевме еден вид, помогнавме да се случи официјална средба помеѓу двете компании кои што, електрокомпании кои што го користат водниот потенцијал на Дрим, така да ќе почнат и тука размена на информации, разговори, се надевам дека ќе имаме далеку постабилна состојба и во однос на користењето на водниот ресурс и во однос на Охридското езеро како главен ресурс од кој што излегуваат водите. Така, каква е соработката со другите земји?
со овие 4 земји, нели, кои што ги споменав. Соработката на секое ниво до сега била одлична, можам да речам. Тоа го базирам на фактот дека навистина е многу тешко 5 земји да ги ставите на маса да подпишат еден документ. Тие го подпиша меморандум за разбирање и за развивање на визија за Дрим. Ги подпиша писмата со кои што се одобрува проектот. Ова е државен проект што го работиме, значи на сите држави. Работите одат во насока да се и натаму, значи, продолжат активностите на DreamCore групата, на експертските работни групи, значи формиран е еден цел сет на институционална поставеност и таа институционална поставеност гарантира дека активностите околу заштита и управување со басенот ќе продолжат и во иднина. Така. Споменавме четврта година поред, се надевам дека традицијата нели ќе продолжи и следната година. Ве имате размислувано во таа насока, например, кои би биле оние активности или насоки како би се одбележал следната година? Нешто што, например, се наметнува како потреба да се превземе? Да, бидејќи работиме стратешки, јас сум лично така навикнат многу повеќе стратешки да ги водам работите, отколку ад-хок. Значи, главната цел е, бидејќи знаете дека невладините организации ги организираат овие настани, тоа е нивна организација, значи како и што ќе се случува на македонска страна утре ќе си видите тоа со невладината организација која што организира. Меѓутоа, стратешката цел е ние за една или две години да на овој ден да направиме заеднички настан. Сите, значи 5 земји на едно место. Значи, за да се покаже целата таа сплотеност околу заедничка, околу управувањето и заштитата на овој регион. И тоа ќе биде добро и од не само од еколошки, не само од туристички, туку и од политички аспект, потоа што екологијата останува и натаму промотор на сите односи, меѓу кои и политичките односи. Значи, стратешката цел е на едно место да ги собереме сите за 2 или 3 години, сите, значи, функционери од централна власт што ќе бидат тогаш, сите функционери од локалните власти што ќе бидат тогаш, невладините организации, граѓаните, компаниите кои што се заинтересирани, енергетските или било кои други, значи сите на едно место да одбележат еден ден. Се надевам дека за 2 до 3 години ќе успееме и во таа цел. Така, ви благодарам што бевте дел од дневникот на Одва телевизија, ви посакувам успех во реализирањето на активностите. Благодарам и вас. Судскиот процес за убиството на младиот охријанец Димитар Матиловски, што се случи на дочекот на новата 2016 година во центарот на Охрид, за што обвинетиот Бојан Угреновиќ од Србија беше осуден на казна затвор во трајање од 16 години, повторно вратен на повторно судење. Ваква одлука донел апелацискиот суд во Битола поради одредени забелешки кои биле доставени до Охридскиот суд. Главната расправа за повторениот судски процес за убиството на младиот охријанец Димитар Матиловски е одложена за 2 месеца. Судијката Весна Кичец денеска го одложи судскиот процес за 6 јули, бидејќи обвинетиот Бојан Угреновиќ не беше доведен денеска во Охрид. Како што информира судијката, затворот во Скопје го известил основниот суд Охрид дека заради ангажираност на службите од затворот и нивните возила, во случајот диво населје, тие не се во можност да го доведат обвинетиот Угреновиќ на судењето во Охрид. Родините на убиениот Димитар со голема тага соопштија дека денот за кога е презакажана главната расправа е родениот ден на Димитар. Не очекувавме апелација да го врати судењето повторно во основниот суд Охрид. 16 години за нас како семејство и другарите на Димитар беа премалку. Сега судењето е одложено за 6 јули, ден кога е роден ден на Димитар. Ние место да славиме роден ден на Димитар, ќе дојдеме на судење. Се надеваме судот дека на роденденот Димитар ќе повтори казната барем од 16 години, ако не може повисока до животен затвор, како што бара. Казната за убиецот според Емил Ристевски, другар на Димитар, е премногу мала со оглед на, како што рече, загубата на неговиот другар. Наместо на 6 јули да го славиме роденденот на мојот другар Димитар, ние ќе присуствуваме на судењето негово, за кое на неговиот бесценен живот е изречена казна, за која и за апелационниот суд од Битола е премалку, 16 години. Мислам дека нивната жалба за се повтори судењето е малце некоректно и неговиот
неговата загуба за нас вреди многу повеќе. Тоа што убиецот ќе го добие ќе е премалку за секој од нас и мислам дека ќе загубата негова ќе трае за секојаш во срцата наши. Основниот суд во Охрид во декември минатата година го осуди Бојан Угреновик, убиецот на Димитар Матиловски, на 16 години затвор. Поради одредени забелешки, апелацијскиот суд во Битола донел одлука да го врати случајот на повторно судење. Свирепото убиство се случи на 1. јануари 2016 година. 30-годишниот Бојан Угреновик од Краљево, Република Србија, ги прифати сите наводи во обвинението кое го товареше дека критичната вечер физички го нападнал Димитар Матиловски во кафе барот Табана, а потоа а надвор му задал удари, од кои еден во пределот на лицето, кој бил фатален за младиот охријанец. Со пригон на свеченост, секторот за внатрешни работи од Охрид денеска го одбележа 7 мај, денот на македонската полиција и ден на безбедноста. Како што беше нагласено, секторот е ефикасна организација која соработува со релевантните институции, а најмногу со граѓаните, чиј сервис е всушност. Ваквите денови се повод кога можеме да искажеме благодарност кон припадниците на МВР, особено до припадниците на секторот за внатрешни работи од Охрид, за се она што го прават од аспект на безбедноста на нашиот град, истакна секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески. Секторот за внатрешни работи од Охрид навистина со својата работа придонесува кон постојано одржување на мирот и безбедноста на територијата на Општина Охрид, што секако особено на ваквите денови, кога го празнуваме, овој ден на македонската полиција треба да се истакне и на овие луѓе навистина треба да им се искаже една благодарност за нивното несебично залагање и лично вклучување во рамки на овие процеси. Нека е честит денот на македонската полиција и понатаму македонската полиција нека биде гарант на нашата сигурност и сигурноста на нашите деца. Портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски истакна дека Охрид е најбезбедниот град, а СВР Охрид е гарант за безбедноста не само на охриѓани, туку многу повеќе и за туристите кои доаѓаат во градот. Сите параметри со кои што ние денеска излеговме практично на оваа свеченост и пред граѓаните направивме еден вид отчет, се позитивни. Состојбите во јавниот ред и мир се исклучително позитивни. Во Охрид нема нарушување на јавниот ред и мир од поголем обем. Сите се решаваат веднаш, се решаваат со пронаоѓање на сторителите и со соодветно документирање и поднесок до основното јавно обвинителство. Состојбите во сообраќајот исто така се еден од главниот приоритет. Ние имено во еден известен период бележиме намалување на бројот на сообраќајните незгоди. Во таа насока можем да кажем дека полициските службеници и оваа сезона и постојано ќе бидат на сообраќајниците, бидејќи и состојбата во сообраќајот ќе мора да биде на уште повисоко ниво. И во делот на имотните реликти, тешките кражби во изминатиот период се намалени за 15%, што според Димовски покажува висока ефикасност на полициските службеници во делот на расветлување и на овие казнени дела. Исто така, можам да кажам дека во делот на сузбивањето на наркокриминалитетот, СВР Охрид е ефикасна полициска организација. Имено во текот на минатата година ние на подрачјето на СВР Охрид сме пронашле и сме пресекле канали на нелегална трговија, при што се пронајдени и одземени околу 85 килограми марихуана. Во оваа година, до овој период, сме реализирале и сме пронашле околу 45 килограми марихуана. СВР Охрид севкупно, нагласи портпаролот Димовски, е ефикасна организација која остварува одлична соработка со останатите сектори во МВР, со општината, како и со граѓаните. По интензивното работење на санација на културниот дом во Лешани, проектот е завршен. Свеченото отворање ќе биде во понеделник 8 мај. Се работи за темелна санација на стариот културен дом кој ќе прерасне во подрачно основно училиште во рамките на основното училиште Дебрца, а ќе има и посебно одвоен простор за разни манифестации и состаноци. По интензивното работење на санацијата на културниот дом во Лешани, проектот е завршен. Свеченото отворање ќе биде во понеделник. Се работи за темелна санација на стариот културен дом, кој од пожарот што го зафати во ноември 2011 година беше демолиран.
Целосно беше изгорена кровната и меѓукатна дрвена конструкција, целосно беше уништена надворешната и внатрешната столарија, а од објектот беа останати само надворешните и делумно внатрешните ѕидови. Се наведува дека домот ќе прерасне во подрачно основно училиште во рамките на основното училиште Дебрца, село Белчишта. Реконструираниот објект ќе значи комплетно нови услови како за учениците, така и за наставниот кадар. Во рамките на објектот ќе има посебно одвоен простор кој ќе биде на располагање за локалното население, со што ќе добијат простор каде што ќе можат меѓусебно да се дружат, да организираат разни манифестации, средби и состаноци. Согласно динамиката на изведување на работите, досега е изработена армирано-бетонска конструкција на културниот дом. Изработена е нова кровна конструкција покриена со керамиди. Поставена е нова фасадна ПВЦ столарија, изведени се внатрешните инсталации и внатрешните градежно-занатски работи. Објектот ќе добие комплетно нов изглед. Купната инвестициона вредност на овој проект е 6.175.807 денари, со пресметан ДДВ, од кои 3 милиони денари се обезбедени од Бирото за регионален развој, а остатокот се собствени буџетски средства. Во 2016 година на Општина Дебрца заедно со владата на Република Македонија продолжија со реализација на новите проекти од ветената програма, кои значат подобрување на квалитетот на живење на целото население. Во тој контекст, во текот на 2016 година, се реализираа проекти со вкупна вредност од 76.770.000 денари, меѓу кои реконструкција и санација на културниот дом во село Лешани, кој комплетно е завршен во 2017 година. Незаконскиот избор на Талат Џафери за спикер во парламентот, Тиранската платформа, незадоволството и отпорот на председателот и мнозинството на народот, анализирани во австрискиот дневен вестик Винер Цајтунг по наслов «Државен удар во Македонија под покровителство на САД и Европската Унија». Политичките случувања во Македонија анализирани и во еден од најпознатите вестници во Европа, австрискиот дневен вестник Винер Цајтунг. Под наслов «Државен удар во Македонија под покровителство на САД и на Европската Унија» се наведуваат двата недостатоци при изборот на Талат Џафери за спикер во парламентот. Имено Џафери беше висок офицер во македонската армија пред дезертирањето во 2001 година во УЧК под името Командант Форина. Препишувајќи му одговорноста за извршениот масакр во заседа од страна на УЧК на 8 полицајци и припадници на армијата и незаконскиот начин на кој Џафери беше избран. Во анализата се наведува и дека вработен во секретаријатот доставил нелегално документи потребни за објавување во службениот вестник, со што толку е од правните вредности кои САД и Европската Унија ги пропагираат. Во продолжение на анализата се вели дека конзервативната ВМРО-ДПМН ќе продолжеше како најсилна парламентарна партија со нејзиниот долгогодишен партнер Албанската партија ДУИ, без мешањето на САД и Европската Унија, кои со години работат за пад на владата, бидејќи таа не работи во согласно со нивните насоки. Меѓу другото се наведуваат и Тиранската платформа, отпорноста на председателот на Македонија и мнозинството на населението против истата. Обштинската организација на Сојузот на борци од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија од 1941-та до 1945-та и граѓаните продолжувачи од обштините Охрид и Дебрца денеска го одржа 19-тото изборно собрание. Во работна и свечена атмосфера направен е осврт на успешната работа на организацијата за изминатиот мандатен период. Во овој период, организацијата ги промовираше суштинските принципи во негувањето на слободарските традиции, во ревитализацијата на Сојузот на борци на Македонија, во изнаоѓање и на други форми на дејствување. Собранието ги избра работните тела на организацијата, нов обштински одбор, надзорен одбор и председателство на обштинскиот одбор. Со едногласна одлука, новоизбраниот обштински одбор на својата прва конститутивна седница ги избра за председател на Обштинскиот одбор на Сојузот на борци за Охрид и Дебрца Гоце Георгиевски, за подпредседател Никола Стефановски и секретар Снежана Лазаровска. Во рамките на своите активности во делот на првата помош, Црвен крст Охрид на 6 мај во периодот од 9 до 16 часот под мотото «Биди херој, укажи прва помош» ќе го организира традиционалниот 46-ти поред обштински надпревар по прва помош.
Повеќе од 200 ученици над преварувачи од сите основни и средни училишта од Охрид и Деврца, организирани во екипи, на 6 мај ќе ги покажа стекнатите знаења и техники за укажување на прва помош. И оваа година на Обштинскиот надпревар, како што појасни председателот на Црвениот крст од Охрид Сашо Точков, ќе се применуваат критериуми и стандарди кои се спроведуваат при одредување на европските надпревари во прва помош. На повеќе локации, на повеќе места во Охрид ќе бидат симулирани најразлични ситуации на одредени несреки кои што се случиле и каде што тимовите кои што се обучуваат од сите основни и средни училишта веќе месец дена ќе можат да укажуваат прва помош на оние манекени кои што ќе бидат поставени исто така од Црвениот крст и кои што ќе бидат наблюдувани од преку 15 суди, инструктори, тренери од Црвениот крст кои што ќе се грижат за компетентноста на надпреварот и ќе ги оценуваат самите тимови. Надпреварувачите ќе бидат поделени во две категории: категорија подмладок за основните училишта и категорија младина за средните училишта. Она екипа која што во категорија младина ќе победи ќе учествува и на државниот надпревар по прва помош кој што ќе се реализира во месец септември, а екипата од подмладокот, од основните училишта, ќе може да биде придружба на тој надпревар државен, да гледа како се одвиваат тие надпревари и да стекне искуство. Присутните наши сограѓани ќе имаат можност да видат и доколку сакаат научат како правилно се укажува прва помош и да добијат бесплатни совети од инструкторите за прва помош, но и да ја покажат својата хуманост со купување на влезници за детскиот музички фестивал Фолклорна бајка кој е со хуманитарен карактер, или да го набават изданието Мојот живот после изгубен живот, дневникот на Матиловска. Празникот на светиот великомаченик Георги, познат како Ѓурѓовден, се смета за најголем пролетен празник што го празнува не само христијанското, туку и целото население. Селото Злести традиционално секоја година го слави овој празник. Празникот на светиот великомаченик Георги, познат како Ѓурѓовден, се смета за најголем пролетен празник. Со Ѓурѓовден започнува летната половина од годината што трае до Митровден. Спаја во редот на календарски неподвижни и секогаш се празнува на 6 мај. Карактеристично е дека го слават македонците и од православна и од муслиманска вероисповест, албанците, турците, власите, ромите. Во македонските села овој празник се слави со многу верски обреди. Вечерта спроти Ѓурѓовден се оди напотка. Се берат разни билки како кукурек, здравец, вратика, потоа гранки од леска, даб, дрен и друго. Тогаш се пеа многу песни познати како билјарски песни. Со потките се запотнуваат куќите и плевните. Посебно значаен обичај што се изведува на Ѓурѓовден е нишањето. Се обесуваат ортоми на дрвата, децата како и повозрастните девојки и момчиња се нишаат. Лицето што е на нишалка во себе носи црвено јајце, за да е бело и црвено како јајцето. Утре во село Злести ќе се носат крсти по повод Ѓурѓовден. Домакинствата имаат селска слава. Се дава ручек на роднини, пријатели и добронамерни гости. Иако селото е преполовено од миграцијата, на овој ден сите се враќаат во своите стари огништа. Во Софија отворена изложбата Охридски филиграни од Мирјана Николовска. Пред бројна публика, представници на дипломатскиот кор, културни работници и бројни познати јавни личности, синоќа во Софија беше отворена изложбата Охридски филиграни од Мирјана Николовска. Софиската публика покажа исклучителен интерес за ова старо занаетско мајсторство, специфично за Македонија, представено преку 35 ракотворби од авторката Мирјана Николовска од Охрид. Изложбата ја отвори директорот на Културно-информативниот центар на Република Македонија Васко Шутаров. Освен публиката во Софија, охридските филиграни ќе може да ги види и публиката во Созопол во рамките на престојниот франкофонски фестивал Солеј.
Македонската ракометна репрезентација забележа победа над Исланд во првиот од двата дуели во квалификациите за Европското првенство во Хрватска, што ќе се одржи следната година. Капитенот на македонската ракометна репрезентација Кирил Лазаров не го криеше задоволството од значајната победа над Исланд во квалификациите за Европското првенство во Хрватска 2018 година. Репрезентација од таков калибар успеавме да го добиеме со 5 голови разлика. Добар знак, добар натпрева кој што дава надеж за зеднината на нашиот репрезентативен ракомет. Вчера исто кажа, пак е повторам, ми се допаѓа што добиваме нови ракометари. Ја уште пред натпреварот изјавив дека ќе ни треба дополнителна снага, придонес од сите ракометари, да делуваме као тим, затоа што една сериозна репрезентација не сме да зависи од 2, 3, 4 играчи. Напротив, треба, доколку сакаме по големи работи, треба да имаме 14 до 16 квалитетни играчи кои во текот на мечот ќе дадат свој допринос, па макар било тој 5 минути, меѓутоа тие 5 минути да бидат квалитетни. И ме радува тоа што се покажа на вчерашниот натпревар дека имавме такви играчи, некои што поголема минутажа, некои што помала, меѓутоа квалитетна минутажа го одработи на теренот. Нема да се оптеретуваме многу за во недела, најдобро да се одмориме, да ја спласнеме инфоријата од вчера и да отидеме таму да се надигруваме, и јас сум за тоа да отидеме таму и да играме ракомет, затоа што ракомет знаеме да играме. Значи, вчера одигравме со глава, одигравме многу мудро, многу паметно, без брзање. Може би еден од подобрите надпревари во последните 4-5 години нова репрезентација. И нема што, мислам дека направивме голем чекор према големата желба пласман на Европско правенство на Хрватска, меѓутоа се уште сме далеко. Ќе видиме како ќе се однесуваме, баш сакам да видам како ќе се однесува овој тим, овој колектив после една ваква голема победа за 3 дена, да видам дали ќе успееме да врземе два добри надпревари, тоа е голем тест за нас, но меѓутоа одиме растаретени и одиме да се надигруваме со една квалитетна репрезентација од самиот европски и светски врв. Македонскиот капитен денеска го најави и третото издание на неговиот ракометен камп, кој од 20 јуни до 2 јули ќе се одржува во Охрид. Повеќе од 300 деца ќе учествуваат на третиот поред камп Кирил Лазаров 7. Најдобриот македонски ракометар Кирил Лазаров трета година во низа ќе работи со инни потенцијални македонски репрезентативци. Имено од 20 јуни до 2 јули во Охрид ќе се одржи третиот интернационален ракометен камп Кирил Лазаров 7. Годинава на кампот ќе присуствуваат над 300 деца, не само од Македонија, туку и од целиот регион, но и европските земји, а за прв пат на кампот ќе има и деца од Соединетите Американски држави. Учесниците ќе бидат поделени во две смени, првата од 20 до 26 јуни и втората од 26 јуни до 2 јули, а ќе бидат поделени во групи по годишна возраст од 10 до 17 години. Лазаров не го криеше задоволството досега сработеното и вети дека овој камп од година во година ќе биде уште повеќе посетен. Искрено, после изминати две години, сега и ова трета, сум среќен, задоволен, што растеме како камп, што еве можам слободно да кажам дека веќе и децата го повторуваат своето учество. Голем дел од децата што беа во првите две изданија ќе бидат повторно присутни, а тоа сака да каже дека сме квалитетни, дека нивните очекувања се задоволени, и сакам јавно да се заблагодарам не само на нив, туку и на нивните родители, бидејќи јас сум родител и знам како е едно свое дете, едно свое чедо да пуштиш на еден таков настан надвор од својот дом. Значи, сакам да и се заблагодарам за родителската, тоест нивната доверба од нивна страна, затоа што се осудуваат да ги пуштат, имаат голема доверба во мене и во сите мои луѓе што се околу мене, што заедно го организираме овој камп. Мислам дека децата го препознаваат проектот и веќе не доаѓаат само ради името Кирил Лазаров. Напротив, мислам дека го имаат почувствувано, го имаат увидено дека се работи за квалитетен камп и дека е тоа правото место за нивен напредок, доколку се одлучат да се занимаваат во иднина со спорт.
Годинашни гости на кампот ќе бидат и еминентни стручњаци кои работат во најголемите светски ракометни лиги. Меѓу нив ќе бидат и нашите тренери Данило Брестовац, кој работи во Франција, Наташа Коцевска, која е тренер во германскиот Бундеслигаш Борусија Дортмунд, како и двајца еминентни тренери во работа со младите категории од Данска. Пред самиот крај на дневникот да погледнеме какво време не очекува престојниот викенд. Управата за хидрометеоролошки работи најавува драстична промена на времето. Следува период на променливо и нестабилно време во попладневните часови со локален пороен дожд и грмежи. Утре и во недела нестабилно ќе биде на повеќе места, особено на северот и истокот од земјава. Во сабота не се очекуваат врнежи, но ќе дува повремено засилен северозападен ветер кој ќе донесе спуштање на дневната температура. Пооблачно и ветровито со северен ветер ќе биде и во понеделник и вторник, кога под влијание на нов влажен бран врнежи од дожд се очекуваат во поголемиот дел од земјава. А досегашното топло време во изминатата седмица придонесе земјоделските култури да се стабилизираат од претрпениот шок од минималните негативни температури, информираат од УХМР. Како што наведуваат во соопштението, оштетувањето од мраз се големи и сега е потребно одржување на посевите и насадите со цел колку е можно побрзо да се опорават и да се заштитат од болести и штетници кои може да бидат клучни фактори во обстанокот. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.